Кочани трајно го решава проблемот со отпадните води. Со помош на државата и швајцарската влада, општината става ред во испуштањето на атмосферските и фекалните води. Општината Кочани има осум колектори кои што сега истечуваат во реката, едноставно не се никаде соберени. Сите осум ќе бидат приберени во еден главен колектор, кој што ќе биде со должина од 12 километри и ќе биде однесен на најниската точка, односно на вливот на реката Масалница со реката Брегалница, и таму ќе се изгради една најсовремена пречистителна станица за отпадните води од градот Кочани и од сите населени места во општината Кочани. Целата постапка ќе се одвива во четири фази, од кои првите две за заштита на Брегалница и одвојувањето на фекалната и атмосферската канализација веќе се отпочнати, а останатите дополнително ќе се реализираат во зависност од финансиските средства. За целокупната оваа намена се предвидени средства во вкупен износ од околу 30 милиони евра, од кои што 5,5 се веќе за заштита на реката Брегалница, околу 1 200 000 се веќе во одвојувањето на фекалната од атмосферската канализација и околу 22 милиони ќе биде, значи, колекторите заедно со пречистителната станица, односно последната фаза од овој проект. Сите активности поврзани со зафаќање и прочистување на отпадните води би требало да завршат до 2018 година. Со ова, општина Кочани ќе стане првата општина од регионот која на соодветен начин го решава прашањето со отпадните води, а со тоа и заштита на почвите и водите на Брегалница.